во скутникот наопаку, како што е ред и обичај. На што ти мириса? На гравче со пастрма, родне. Која е една лута пиперка од везените? И троа лукче. Ако не заборавам. Не гледај на масата, нема чај. Кој пие чај, сам си вари. Стара гарагушко. Те чувде? Не сум глува. А порано пред мене, зад мене, мајче ме викаше. Порано за порано. Порано бев млада невеста и гувеев. А сега сум главна домакинка во куќава. Туку ти оди да ги нараниш кокошките и пајките. Квачко една. Квачка? Гарагашка? Ке му се пожалам на синекот. А си нашла црквиче каде да се крстиш. Бре, Господ ја заборави женава. Уште е малку, нови забики и никнат. Ореви да крши. Бре. Ги накрми фиговедата, тате. Бре, синко, зимава ќе биде многу лута. Знам, ама кој ќе чека до пролет? Ја сгрешивме работата пред време. Каква работа си сгрешил, Данчо? Една сладка и во мрак, тате. Меѓу машко и женско. Ти текнува? Или селски срам за неа, или свадба. Браќа ти се први тепачи. Знам, синко, дека е така. Ама таа работа нема одложување. А немам каде да ве приберам само 3 од ајчиња се. Тебе ти кажав. Мајка родна или ќе збесне, или ќе ме избакнува од радости. Па и баба Нанушка, да си дочека правнуча. Бре, ово е спремен уште денес сватови да кани. Боже. Свадба? Убаво. Скини од ракавот, закрпи ја кошулата. А бре, ќе ги потрошиме сите грошеви што ги штедевме за да купиме ново лозија. И што ќе правиме после? А мајка ти не сака да умре. А нова уста ни доаѓа во семејството. Каде, бре? Каде ќе одиме толку народ? Каде? Да не биде после јас и ти додиме во шталата. Па кравите да ни дуваат зад врат. Требаше да го направиме ние ова порано. Она праведното. Мајче да ја даде собата, а таа да отиде во клетот. И цел живот да бидам клетник? Тоа го сакаш? Да бидам приказ за народот? А бре, нова уста ни доаѓа во семејството. Што ќе правиме? Каде ќе одиме? Собата на мајче ќе се вароса. Чиста, бела и бујрум за наш Данчо и за снашката. Ме разбра? Ме слушна ли? Сладко од смокви. Убаво. Мама го вареше, а јас гледав. Им кажав на моите, ки има свадба.
Само има еден мал проблем. Кај нас е тесничко да му се сневиди. Ке ви се погодам и како домазет. Леле, Данчо, потивко спорувај да не те чуе бате Боре. Тој самиот со себе не се согласува, а камоли со шугав домазет. А бате Соре, штом разбере ќе почна да се дере како говедар. Па што се жени тој мочко штом нема солни керамиди? Барај други излез, златен Данчо. Мајка Родне даде еден предлог да му се плукнам. Демек, баба ми Нанушка да ја преместиме во клетот. Не можам. Не можам да го дозволам тоа орленце. Срце ме боли. Ми исчува од педа дете. Ова може да се крие најмногу уште еден месец. Не сакам да ме завикаат копиларка. А ако разбере бате Ѓоре, најстариот, сите ќе ве запали, а од огнот ќе се забувка цигарче. Тепач, пишти цело околија од него. Реши и пресечи, верен Данчо. Машки договор без мене, а? Ха. Реков и да не повторувам. Не давам да ми се скрати од дворот ниту една педа. Не мари ја неа. Таква е таја. Туку чекај да ти кажам. 2-3 метра за почеток ќе ви биде доста. Синко, мало собиче, мало креденче, креветче, масиче, се ќе си имате. А бре, малтер треба да се меси. Тули да се купат. Мајсторска рака да фати, а грошеви аш. Знам, бре, синко, знам. Ама обете работи не можат сега. Ако правиме куќа, свадба не правиме, така да знаеш. Ке морам да ја прашам Олгица за тоа. Како ќе каже таа, така ќе Ти биде. нема да ја прашаш. Ти ќе и кажеш, машке ќе и кажеш. Оти за жена треба машка рака. О, најде кој да ме учи. Ај, појди прашај Роднето, дали смееш да појдеш в нужник? Реков и да не повторувам. Не ми требат мене никакви инџилери, тули ни малтери. Коцаре, немој да се звериш. Ти се уште не знаеш, ова е се мое. Затни ја муцката веќе еднаш, затни се! Ми шмрка тука, ми буфта во кујнава. Старче едно. Данчо наш ке се жени, старке. А мене задна ми кажувате. Ако. А на која мома не и се седи дома? Олгица од Пожаревци. Кој? Ке умре ако не дознае. Свадбата во зимско лето ќе ја правиме. Ако воопшто ги разликуваш тие годишните времиња. Те гледам и те слушам како ми се подбиваш. Ако. Сте решили да ми ја земете одајата, а? Така ли? Така. А јас? Кај ќе одам јас? Рано ми е за попигро, знаеш. Еми долу, во визба. Со превртен скутник, како што е редот и обичајот. Денес нема сладко пурјак. Ми доаѓаш со лоша вест. Море човек, со животецот си играш.
Браќата мои беа под дрва, ги фатил полјакот. Боре е лут како рис, Зоре ке гребе како мечок, а Ѓоре е отровен поскок. На тебе ке се истресат будалиште недоделкано. 2 на 3 метри, Оле. Додзидано сопче. Додуша нема алтерисано, ама да сме живи и здрави до година ќе го средиме. А колку за свадбата, тоа се непотребни трошоци. Ке не венча попилку околу бурето, па ке може бебето да се роди. Ме разочара, Данчо. Без свадба, а? Да се омажам како глува кучка. И каде да живеам? Во кокошарник. Не можеш да те одбијам, Нанушко. Ама што ти текна? Мириса на снег, а ние ќе собираме растенија по планините. Ајде. Ајде. Седни тука, јас ќе одам да копам. Седни. Седни одмори малку. Тука. Да. Замавни малку посилно. Копни малку подлабоко. Подлабоко малку. Ова ли е тоа? Тоа е. Ова чудо ти се вика Пелин Лутиче. Ако е за лек, кој е толку болен? Болен. Убавна баба. Ајде. Голтки. За вечен сон. Што ми речам? Нека продолжат без мене. Нема да боли. Студено под земја. Приберам под крстот на мојот трето. Олгица ми кажа, Пелин Лутиче, тоа било отров. Ди.
Нанушко, немој. Не приоѓај, чедо. Јас веќе тргнав. Еве, мој збор ти давам. Напролет ќе ти изградам соба. Собиште, Нанушко. А потоа не чека свадба. Оле е трудна. Чувствува ќе биде женско. Ќе му дадеме име по тебе. Твое именце, твое ластарче. Остави го пеленот. Остави го. Никому не кажуваме. Никому. Никому. И ова ѓурултија мина 3 дена свирки, 3 години борчли. Не биде ситничар. Па во куќева добив месна, па тоа е за пофалба и одмена. Бате Боре ич не е задоволен од кошулата што му ја подаривте. Бате Зоре не ви ја бенди се ракијата, кисела како расолница. А бате Ѓоре ви порачува добро да се однесувате со мене. Оти ќе ви ја запали шталата, а на пламенот ќе си пече костени. Што сте се здрвиле, бре, се шегувале, нели, Душо? Убав си беше со затворено уста. Родне, да не мислиш дека ќе ти попуштам, оти сме роднини? На теб си ја ќе ми играш. Ситно, ситно. Ајде сега да го направиме обичајот. Свекрива, брзо вам скутникот. Тој, што се носи малку на лице, а малку повеќе наопаку. Не така, ами веднаш наопаку. Родне, таков е редот, а и обичајот. Ти дојде сна, сега ти си за Сиктер. Одлично ти прилега. Со здравие да си го носиш. А ти, бре, свекор? Да не имаш некој прекор? Не, чедо. Само малку ми е смешно. Данчо, мајкин, удри еднаш лаканица на оваа таванот наопаку да и се преврти. Не смеам, мале. Наскоро ќе ни треба уште едно одајче. Го одбра вашето. А тоа третото ќе ни биде заедничко. Данчо? Ти командуваш, Душо, како ќе кажеш, така ќе биде. И немојте да ја нервирате, ве молам. Да не го испушти детето. Да не роди некое чудовиште. А да се фрлам в река. Железни нозе. Како ќе стасам до таму? Ај ми копка. Кој пиленци ќе ни долета? Правоче. Од мило помил. Мами, Данчо. Твој именци ќе го дадат. Пусти ден. Крај него. Мајче, ти спарив чај од липа. Имаш право да не ми зборуваш, мајче. И да ме плукнеш. Во лице да ме плукнеш, мајче. Знам. Староста бара грижи и топлина.
Да ти принесам овде ручек или ќе се качиш горе? До срце, мајче. До срце те изгорев. Ако можеш да ми простиш. Погледни ме, бе, мајче, со скутникот наопаку. Погледни ме. Погледни ме. Не ти се лутам, родне. Господ е голем, реко Терезија. Дај го чајот да не се излади. Повели, мајче.